драги гледачи, добре ни дојдовте во новата епизода од серијалот Луѓето на Преспа. Јас сум Росана од телевизија Ресенко, а денес сме на гости на бисерот на Преспанското езеро, пансионот Преспав. Од многуте прашања кои што ги добивме токму од вас, ги селектиравме најинтересните и со нетрпение очекуваме да ги чуеме одговорите на сопствениците и персоналот од пансионот Преспав. Добар дан, добро нам дошли. Фала, добро ве најдовме. Јас сум Росана од телевизија Ресенко. Сакам да ви поставам неколку прашања, дали ќе може да поразговараме? Свакако, изволите. Господине Марио, Далмација или Преспа, каде подобро се готви? Prespa, naravno, vidite kak. Ja tu u Prespavu nemam uslovite, ne mogu bit kreativan i ne mogu kuhat, kužite. Се навикнавте ли на македонските јадења и кое ви е омилено јадење? Тавчето на гравчето. А, кое јадење сакате да го зготвите, ама немате ренде за тоа? Шопската салатата. Кажете ми, што е потребно да се биде готвач во пансионот Преспав? Vjera u presvetu i budi, meditacija i jako puno kreativnosti. Господине Марио, ви благодариме многу. Hvala i vama i dođite nam opet. Почитувани гледачи, ова беше најновата епизода од серијалот Луѓето на Преспа. Се гледаме во некоја следна прилика.